Дали конечно федералните резерви ја олеснуваат патеката за крипто? На 23 јуни, федералните резерви официјално ја отстранија политиката за репутациски ризик од нивните банкарски насоки, усогласувајќи се со потезите на FDIC и OCC. Тоа значи дека банките во САД повеќе нема да бидат обесхрабрувани да соработуваат со крипто компании. Ова е зелено светло за пошироката крипто интеграција. Само ден подоцна, на 24 јуни, претседателот Џером Пауел сведочеше пред Конгресот и потврди дека банките се слободни да нудат крипто услуги сѐ додека ги управуваат ризиците на соодветен начин. Ова е голем пресврт. По години блокади врз крипто компаниите преку така наречената операција Choke Point 2.0, над 30 фирми од крипто и технолошкиот сектор беа одсечени од банкарски услуги. Сега патот е отворен за повеќе ликвидност, подобра интеграција на крипто во банкарството и пошироко легитимирање. Дали овој потег на федералните резерви ќе го поттикне следниот крипто бул ран? Напиши го твоето мислење во коментар.